Жал ми е што повторно сакате да зборувате за Рашела Мизрахи, ви прочитав. Па вие може да говорите, ним им кажувам да се смируваат затоа што да те слушаат. Дај времето да. Повелете. Жал ми е што повторно сакате да зборувате за висок интелектуалец што се бави со научно-истражувачки работи на реномирани светски универзитети. Немаме право ни јас, ни ти, колега Костадин, да зборуваме за научници. Не зборувај за тоа. Зборувај за ова што ти реков, затоа што си млад. За тебе е важно ова што го кажав. Знаете во што се претвори Македонија? Секој ден гледаме престрелка во Чаир, престрелка во Карпош, престрелка во Качанички пат, престрелка во Автокоманда, во Кисела Вода, во Карпош. Секој ден се претворивме, влеговме во филмот престрелката кај ОК Коралот. Значи, секој ден слушам за некој нов Док Холидеј, Вајат Ерп, Били Кид, Дејв Темплин. За жал, ова во Америка се случувало во 1881 година. Благодарам. Сме 21 век, жално е, колега Костов. Александар Кирацов.